Види, Ивица, да било која влада претходна, меѓу која и твојата сегашна и претходната на ВМРО-ДПМНЕ, направила центар за изгореници во оваа држава или не го затвореле тој центар кој што постоел, никој немаше да има потреба да се лекува у странство, сите ќе се лекуваат дома. Владата платила 30 дена престој у хотел на близок на човеков, вас не ве прави херои, туку ја покажува мизеријата на оваа држава, затоа што ние сме единствена држава на Балканов, по се изгледа, која што нема центар за изгореници. А нема центар за изгореници, пошто ти со СОЗР набавуваш папаја, манга, авокада и други овошја кои што не можам ни името да им го кажам, за да се храните вие. И тоа го плаќа народот. И уште се дрзнуваш да кажеш дека возилата со кои што се возеле биле ваши. Тоа е возило она што си го пријавил у ДКСК. Тоа возило со кое што се возел овој повреден човек или од аеродром го зимале или било што, е наше. Тоа е наше. Тоа е купено со пари кои што ги плаќаме за данок во оваа држава. Ти си привремен управител со нашите средства, со тие возила. Твојата функција е директор на СОЗР, денес си таму, утре не си. Тие возила па се наши. И кој ќе си отидеш дома, не можеш да си го земеш возилото. Кој е овој безобразлук да се расправаш со повреден човек, со човек кој што загубил внука, за да докажеш некоја поента?